Оригинален фестивал на традиционална храна, Лапа Фест, ќе се одржи во селото Градец кај Виница. Организаторите посочуваат дека станува збор за уникатна манифестација посветена на зачувување и промоција на македонската културна и гастрономска традиција. Лапа Фест ќе се одржи во недела на 28 септември во 9 часот и 30 минути во црквата Свети Пророк Илија во село Градец. Целта на самиот фестивал е да ги обедини луѓето преку нашата богата гастрономска и културна традиција, користејќи ја лапата како символ на македонскиот идентитет. Според агендата, во недела манифестацијата ќе започне во 9 часот и 30 минути. Манифестацијата започнува со представување на самите штандови што ги имаме оваа година и делот со училници, каде што ќе има работилници за ткаење, за здрава храна и слично, а локалните вредни жени од село Градец ја подготвуваат лапата според свои рецепти, исто така и ќе има натпревар за најдобра лапа. Освен гастрономска промоција, настанот опфаќа и забавен дел. На фестивалот ќе настапат женскиот пејачки ансамбл Бисер од Крушевац, Србија, Културно-уметничко друштво Винија од Виница, Културно-уметничко друштво Митко Алексов од Кочани, Културно-уметничко друштво Вера Јоцик од Македонска Каменица и оркестарот Осоговски извор од Оризари, Кочани. Фестивалот предвидува и едукативни работилници за ткаење, подготовка на традиционални јадења, изложба на традиционални предмети. Значи, богатата културна и едукативна програма, како што ја кажавте, работилниците за ткаење, ќе има исто така предавање од професор доктор Гордана Панова за здравствените придобивки на афионското семе и за неговата секојдневна употреба, ќе има изложби на ракотворби и македонски традиционални предмети. Исто така е во организација и ликовно-литературен конкурс во соработка со библиотеката Ванчо Прке и Домот на културата во Виница и многу дружба, музика, уживање во самиот настан, што ја слави нашата култура, ги поврзува луѓето и ја осветлува патеката кон одржлива и здрава иднина на генерациите што доаѓаат. Особен интерес привлекува и натпреварот за најубава традиционална шапка, на која можност за учество имаат сите посетители. Организаторите очекуваат голема посета, а упатуваат и покана до сите граѓани за присуство, нудејќи автентично искуство за сите генерации.